Добар ден. Јас сум Вера Кандикјан, стручен соработник по англиски јазик на катедрата за преведување и толкување при филолошкиот факултет Блажа Конески во Скопје. По повод 10 годишнината од своето постоење, катедрата организира меѓународна конференција под наслов Културни и јазични проникнувања низ преведувањето и толкувањето. Ве покануваме да ја посетите нашата веб страница и да се пријавите за оваа конференција. Со нетрпение ве очекуваме во Скопје.